Замисли, градоначалникот на Скопје оди во службена посета на Дубаи. Имаше една средба во Дубаи. Она не била на средба таму, она била да се прошета. Не знам дали она воопшто има платено од сопствен џеб за одреден патување. Сега она наши пари злоупотребува и јас дали сум имал храброст да изнесувам вакви работи во јавност. Не сум до тој степен безработник да ги трпам тие работи. Еве, кажи ми, што може Скопје со Дубаи да го поврзе? Посета 16 пати во сат. Значи, пошто он е фактор она за стабилност во регионот. Значи, градоначалник на Скопје оди во службени посети во САД. Со која општина? Со гувернерот на Калифорнија да не се срет. И не такви средби, ќе најде некои рандом луѓе таму од кафана, ќе ги облече, еве, јас сум со такви да личат дека на американци со одела и тука народот, од кај знае тој од Мралине, од Сарај, дека он не е некој претставник таму, не, некој, не знам, XY личност која нема никаква. Она и тоа може да го прави, мислам, не е до тој степен да те манипулира.